Во својата седма, односно веќе осма година на постоење, Универзитетот Гоце Делчев го заокружува она што има да го понуди на студентите во сите циклуси на студии. Овде посебно интересен е третиот циклус на студии, кој што се организира според нови студиски програми, кои што носат суштински разлики. Неодамна е одбранет и првиот докторат по новата студиска програма, токму на Земјоделскиот факултет. Првиот докторант, односно сега веќе професор доктор, беше Емилија Костадиновска од Земјоделскиот факултет, која што смета дека новите студиски програми за третиот циклус на студии носат суштински новини и во секој случај се значително позитивно искуство во насока на подготвувањето на докторскиот труд и во самата одбрана. Докторската дисертација под наслов «Флоемски ограничени патогени кај виновата лоза во Република Македонија», работена во текот на 6 годишниот период на анализа од 2008, заклучно со 2013 година, е производ изработен на Катедрата за заштита на растенијата и животната средина при Земјоделскиот факултет по новата студиска програма на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Оваа дисертација е работена во Лабораторијата за заштита на растенијата и животната средина под менторство на професор доктор Саша Митрев. Се работи за тематска единица која што ги обработува едни од најмалку проучуваните патогени кај виновата лоза, а тоа се беа фитоплазматските промени и вирусните појави кај виновата лоза. Се работи за доста актуелна тема, која и ова е оригинален научен труд, кој што се надеваме понатаму дека ќе биде предизвик и потик за многу млади идни генерации да ја земат како предмет на проучување. Се работени најсовремени молекуларни методи и техники, изработени во лабораторија за заштита на растенијата и животната средина. Новата акредитирана програма на докторски студии се разликува од старата по оно што има интерен и екстерен ментор, односно двајца ментори кои што ја водат целокупната програма, потемелно се оди во истражувањето, односно во таа научно-истражувачка работа во текот на оние 6 семестри кои што се предвидени во текот на докторските студии. Вкупно, значи, се дава посебен акцент на предмети кои што се поврзани со таа научно-истражувачка работа. Одбраната на докторската дисертација беше под раководство на комисија составена од професор доктор Илија Каров, председател, професор доктор Саша Митрев, интерен ментор, професор доктор Раде Русевски, екстерен ментор, професор доктор Душан Спасов, член, и професор доктор Виолета Димовска, исто така член. Ова е прва одбрана на докторска дисертација на новите акредитирани докторски студии на факултетите при Универзитетот Гоце Делчев, а честа да биде прв ја имаше Земјоделскиот факултет. Според деканот на Земјоделскиот факултет, професор доктор Илија Каров, со овој прв докторат, како и со наредните кои се во подготовка, се потврдува дека новиот начин на реализирање на третиот циклус докторски студии ќе даде нов квалитет во докторските трудови кои се изготвуваат. Че се работи за еден солиден труд кој докажа присуството на фитоплазмите во Република Македонија, односно на виновата лоза во Република Македонија. Тоа беше негирано од повеќе колеги во Република Македонија, но со нејзините истражувања се потврди присуството на фитоплазмите и сакам да ви информирам дека Земјоделскиот факултет има запишано и перманентно запишува по 3 до 4 кандидати на трет циклус на студии. Па и ова година имаме веќе пријавено двајца, што значи дека студентите и колегите наши од цела Македонија успеваат да не препознаат и ја имат довербата од нас, од вработените од страна на професорите на Земјоделскиот факултет во Штип. Земјоделскиот факултет располага со многу современа лабораторија за заштита на растенијата и животна средина, каде што се испитуваат повеќе работи, значи масло, вино, понатаму почви, семенски материјал, растенија или растителен материјал од болести, од габи, бактерии, фитоплазми и така натаму, што значи дека ние имаме многу солидна лабораторија, многу солидни услови за истражување и препоставувам дека од тие причини довербата од година во година е се поголема од страна на кандидатите што сакат да завршат докторски студии кај нас, токму ради условите што ние ги нудиме,
како и од квалитетот на и добрата подготвеност на нашите колеги, на професорите, а од друга страна и условите каде што може навистина да се истражува по најсовремени методи, со најсовремена опрема. Предноста на овие докторски студии во однос на класичните е тоа што кандидатот е во перманентни консултации, контакти, разговори со сите професори, најмногу со менторот. Ние сега имаме интерен ментор со новите студии, докторски студии, екстерен ментор и плюс уште тројца членови на комисијата. Така да има идеална можност за сите кандидати, за сите они што ќе се запишат или што се веќе запишани, да ја следат и наставата, семинари се изготвуваат, се полага одредени испити, што се зависно од програмата, и што е најважно, контактот измеѓу постдипломец, измеѓу контактот измеѓу докторант и професор е многу важен. Класичните студии, знаеме сите дека се пријавуваше докторат тема, се изработува на некој начин, каде се изработува, под кои услови, во какви услови, не беше можно тоа да се следи. Сега, менторот и екстерниот и интерниот ментор имат можност перманентно да го следат кандидатот, имат увид во сите негови истражувања, во оригиналноста на истражувањата и можам да кажам дека сегашните докторанти, јави и овај нашиот првиот кандидат, што односно докторант, покажа дека навистина овие докторанти се со изворедно голем знање, подготвеност и излегуваат како спремни доктори кои можат да се вклучат во праксата, да помогнат во на фармерите, да солидно се подготвени и за изведување на наставата, бидејќи се добро подготвени и теоретски и практично околу истражувањата, методиките на истражувања, опремата која што ја имат. Морам да кажам дека ние, повозрастните професори, не можеме да се носиме сега со овие млади докторанти, бидејќи тие навлегуваат длабоко, фундаментални истражувања имат и имат навистина сериозни резултати и објавуваат трудови со импакт фактор во странство, што значи тоа е огромна придобивка за самиот докторант и за за факултетот и за универзитетот Гоце Делчев. Тоа е наше огромно задоволство и огромна придобивка од воспоставувањето и формирањето на докторските студии. Во процесот на подготовка на првата докторска дисертација по новите студиски програми, како интерен ментор, директно учествуваше и ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Штип, професор доктор Саша Митрев. За него, ова е заокружување на сите три циклуси студии на Универзитетот, и тоа на најдобар можен начин, со еден нов и извонредно успешен пристап во реализацијата на третиот циклус докторски студии. Секој универзитет има повеќе циклуси на студирање, како што знаете, прв, втор, трет циклус на образование. Ние пред неколку години ја започнавме нашиот проект на изработка на докторските студии како студиски програми од трет циклус на студии и тоа беше можеби пред 5 години и можеби тоа представува она круната на секој универзитет, односно формирање на докторски студии и организирање на студии кои се мора да кажеме научни студии, значи многу поврзани со науката за разлика од првиот циклус на студии и тоа представува значи едно созревање на универзитетот, исто така и на Универзитетот Гоце Делчев, созревање како институција која што е инволвирана во високото образование и во науката генерално. Предходно имаше докторски студии кои што беа организирани како што ги викаме постаро, значи немаше семестри, немаше студиски академска година, како што има во овој начин на организирање, значи има семестри кои што мора да бидат најмалку 6, кај нас се така организирани, односно 3 години и изработката на докторскиот труд кој што исто така може да потрае неколку години. Тоа е еден процес, еден сложен процес кој веќе е организиран кај нас на повеќе факултети на Универзитетот Гоце Делчев, меѓу кои
на земјоделскиот факултет како еден од овака поспремните факултети кои што излезе со свои студиски програми, затоа што имаше и кадар и капацитет тоа да го направи пред повеќе години, излезе со првите студиски програми кои што еве веќе ги дават првите резултати, првите доктори на наука излегува од овие студии. Токму на земјоделскиот факултет беше и првата одбрана на доктората, вие сте и ментор. Практично вклучен ментор на првиот докторант, так, се веќе професор доктор Емилија Костадиновска. Тоа значи дека бевте вклучени практично во првиот тој процес на изработка на докторат по новата студиска програма. Каде е разликата од она што претходно беше? Значи, постојана вклученост, што е разликата, што е на ново што го нуди универзитетот во Гоце Делчев? Разликата е од стариот начин на студирање по тоа што има некој континуитет во самото студирање, како што е и на вториот циклус на студии, значи има семестри, има испити, има испитни активности. Целата работа која што се одвива на докторските студии е многу потранспарентна за разлика од претходниот начин на студирање, затоа што во процесот на завршувањето на одредени активности има и одредена јавност во процесот на добивањето или на полагање на испити, презентирање на научно-истражувачките трудови, пилот истражувачки труд кој што е потребно да се спреми така натака, значи сето тоа му дава некоја јавност на целиот процес. И исто така постои и екстерен ментор, за разлика од порано кога имаше само еден ментор, сега има екстерен ментор кој што е од некоја друга институција и интерен ментор кој што е од самата институција кој ги организира докторските студии. Тоа се главните разлики и некако времето е по-концентрирано сега, затоа што за 3 години мора да се заврши оној основен пакет во студирањето и за година, дена, максимум до 2, да се заврши и темата, со што ќе се направи една целина на студирањето. Моје задоволство беше што бев и ментор на колешката Костадиновска, која што и магистрираше исто така на катедрата за заштита на растенија. Мислам, го изготвуваше трудот на катедрата за заштита на растенија и веќе десетина година се бави со таа проблематика и имав тоа задоволство да видам и ментор на еден успешен кандидат кој што го одбрани својата докторска теза на многу успешен начин, по моје видување. И тоа е на некој начин поставување на некои принципи, на некои правила кои што би требало и понатака да се подржуваат во процесот на изработката на докторските трудови. Сметате ли дека овој нов начин ќе придонесе за докторски трудови кои што ќе имаат уште поголема применливост во пракса, оно што секако е важно за понатамошниот развој не само на самиот кандидат, не само на самите професори и доктори кои што ќе докторираат, туку и за стопанството, за економијата, за воопшто за самата наша држава? Секако голема разлика е во тоа овие студии кои сега се организираат за разлика од порано имаат некои задолжителни моменти кои се доста да кажеме проблематични може да бидат, а на од друга страна пак тоа се и некои параметри кои што го подигнуваат квалитетот на самиот процес на добивање на диплома доктор на науки, а тоа е објавување на неколку труда во часописи кои што имаат импакт фактор, кој што порано не беше правило. Значи, неколку труда мора да бидат објавени за да се пристапи кон одбрана на докторатот. Тоа е едниот момент и вториот момент е да бидат минимум 3 месеца во некоја научно-истражувачка институција надвор од нашата држава. Значи, студиски престој во некој од центрите кои што се бават со оваа проблематика, кои што е предмет на истражување на самиот кандидат. Тие се два момента кои што на некој начин ги потикнуваат младите истражувачи, докторанти да работат многу интензивно, затоа што овие два услови се задолжителни и на некој начин тоа ќе донесе и до зголемување на самиот квалитет на изработката
на докторските тези и овие докторски трудови. Во осмата година на своето гостување Универзитетот Гоце Делчев, дали можеме да кажеме дека практично го заокружи тој трет циклус на сите факултети, бидејќи неодамна имаме нови акредитации? Да. Универзитетот Гоце Делчев за овие 7-8 години успеа да ги организира сите три циклуси согласно новите барања на Законот за високо образование. Сите три циклуси веќе имаат добиено акредитација, освен на факултетите кои се од областта на уметноста, кои мислам дека во наредниот период и тие ќе добијат акредитација. Но сите овие други факултети кои што постојат во нашиот универзитет, како што е Земјоделскиот факултет, факултетот за природни и технички науки, медицинскиот факултет и така натака, сите имаат добиено акредитација на една, две или повеќе студиски програми. Ова кажува дека универзитетот се движи во многу позитивна насока и се надевам дека во блиска иднина ќе има многу квалитетни докторанти кои што на некој начин ќе го зголемат и реномето на самиот универзитет и самата вредност на дипломите кои што ги издава универзитетот. А од друга страна, сите овие циклуси на образование, прв, втор, трет, кои што ние ги успешно организиравме, има стотици студенти кои се запишуваат, посебно на вториот, на третиот има помалку, е услов за да пристапиме кон Асоциацијата на Европски универзитети, кои што еве денови припремаме и сакаме да аплицираме. Има повеќе тешки услови кои треба да се исполнат, меѓу кои и организирање на трет циклус на докторски студии. Значи, организирањето на универзитет е сложена процедура, сложена постапка која може да трае 10, 20, 30 години. И мислам дека тоа ќе биде на некој начин и круна на нашето организирање на овие сите студии со добивањето на членство во Европската асоциација на универзитети. И благодарам за разговорот. Благодарам и на вас.